Зимата е период кога помалку се движиме, а повеќе јадеме и тоа најчесто потешка и помрсна храна. Па доаѓањето на пролета е одличен поттик да се исчисти телото од штетните материи и отрови кои се наталожиле во зимскиот период. Експертите велат дека пролетната детоксикација на организмот не само што ќе не направи поздрави и поотпорни, туку ќе помогне и во намалување на вишокот килограми кои се наталожиле во зимскиот период. Според експертите, ако сме во добра здравствена состојба, нашето тело ќе се справи одлично не само со детоксикацијата, туку овде се мешаат и други фактори кои влијаат безусловно. Загадениот воздух, водата, храната. Сите тие водат до зголемување на вредностите на штетните материи во организмот. Исто така, детоксикацијата или чистењето на организмот ни помага да ја вратиме енергијата, да се ослободиме од поспаноста и заморот и повторно да воспоставиме рамнотежа. Неправилната работа на организмот може да предизвика многу тегоби, а за да не ни се случи тоа, потребно е од време на време да направиме детоксикација на организмот. За да се направи детоксикацијата, се препорачува да се конзумира повеќе овошје и зеленчук, како авокадо, брусница, јагоди, грейпфрут, зелка, брокула. Се препорачува да се пие вода, бидејќи таа ги мие бубрезите и црниот дроб и го хидрира организмот. Исто така, нутриционистите препорачуваат да се конзумира повеќе лимон, бидејќи лимоните се одличен избор за сокови и салати, затоа што содржат витамини и антиоксиданси. Со нивното секојдневно конзумирање може значително да се подобри здравјето. Покрај овошјето и зеленчукот, за детоксикација на организмот се препорачуваат и чаевите, но не сите чаеви, туку билкарите за оваа намена препорачуваат посебни видови чаеви со комбинација на билки за чистење на организмот. Таквите чаеви не содржат кофеин. Браќата Дејан и Христијан Ачковски веќе подолго време работат со билките и тие за најдобра билка која ефикасно делува на организмот ја издвојуваат билката мечкин лук. Но не само мечкиниот лук за чистење на организмот, постојат и уште многу други билки за кои граѓаните помалку знаат. За пролетно чистење прво и основно што би ви препорачале тоа е мечкиниот лук. Не за џабе мечката излегува од кибернација, се разбудува од сон и оди прво шо бара, го бара мечкиниот лук. Зошто? За да си го исчисти организмот од токсините кои што се собрале во текот на зимата додека преспивала. Освен тоа, многу е добро пролетното чистење да се направи со глуварчи, салата од растенијата, од глуварчето, а постојат уште многу билки кои што можат да се искористат во секое време за детоксификација, а не само на пролет. Ние ги користиме лично адаптогените, ашвагандата, астрагалусот, златниот корен, миртата. Тука може да се надополни јагликата и копривата. Копривата е одличен чистач. Браќата Ачковски исто така велат дека детоксикацијата на организмот не треба да се прави само на пролет, туку најдобро за организмот е да се чисти 4 пати во годината. Да се врши детоксификација на организмот може 4 до 5 пати, може и повеќе, меѓутоа толку е сосема доволно за секое сезонско време по едно чистење на организмот. И не само тоа, не само за секое сезонско време, за секоја сезона, 4 колку што ги имаме, туку да се прави детоксификација на сите органи посебно, на пример, да се прави детоксификација на желудник, да се прави детоксификација на црева, да се прави детоксификација на бубрези, да се прави детоксификација на црн дроб, зашто секое од нив има различен начин на детоксификација и различна улога. Покрај сите овие билки, овошја и зеленчук, исто така, за доброто на организмот се препорачува и смеењето. Не без причина луѓето рекле дека смеењето е најдобриот лек. Во најмала рака ќе ја намалите тежината на стресот кој го носите на грб. Одделете дневно барем по 30 минути за физичко оптоварување. Потењето е многу добар начин да го прочисти вашето тело од токсините и дури од тешки метали.